Откако советникот Благојче Котевски на пресконференција во текот на вчерашниот ден реагираше на приложените документи за работа на каменоломот Билбил Камен Битола, од ДОО Стентон Битола, концесионерот на рудникот, бараат Котевски јавно да се извини заради ширење на дезинформации и манипулација на јавноста. Оттаму се прашуваат што представува вчерашната пресконференција на советникот, ако нивното објавување официјални документи од институции, цитирање членови од закони представува шпекулација. Му препорачуваат најнапред добро стручно да се подготви и дури потоа да зборува на оваа тема. Во тој поглед би сакале да му цитираме член 20, став 4 од Законот за животна средина. Издавањето на концесија, односно дозвола за детални геолошки, хидрогеолошки истражувања и експлоатација на минерална суровина се издава по претходно мислење, односно согласност од органот од страната на животна средина во надлежниот орган што е тој. Согласно ова, ако позитивното мислење на општина Битола не представувало никаков фактор, тогаш ние како Стентон како компанија како се здобило со концесија за експлоатација на минерална суровина од Министерство за економија. Според ова добиваме впечаток дека нашата претходна изјава не беше сериозно разбрана и дека сите лица кои ќе се обидат да не деградираат како компанија и повторно да манипулираат јавноста ќе бидат повикани на одговорност по судски пат. Од таа причина ја користиме оваа прилика да го повикаме советникот Благојче Котевски јавно пред се да им се извини на граѓаните на општина Битола, а воедно и нас како на компанија, бидејќи си дозволи да излезе пред медиумите и да изложи невистини што е основ против него да биде поведена судска постапка. Од ДОО Стентон Битола исто така информираат дека донесле одлука дека нема да ги толерираат сите понатамошни изјави на било кои правни или физички субјекти кои ќе изјавуваат дека рудникот загадува или не работи во рамките на законот, како и дека истите ќе бидат повикани на одговорност по судски пат. Наместо како одговорен советник кој сериозно си ја сваќа позицијата, негов приоритет да биде напредување и заштита на животната средина, која напоменуваме дека представува темелна вредност на уставниот поредок на Република Македонија, тој се оддава кон ширење на невистини поради остварување на политички цели. Поради тоа би ги запрашале советниците од Комисијата за животна средина на општина Битола, врз основа на што тие дојдоа до заклучок дека рудникот загадува. Тоа се сериозни наводи кои тие ги подкрепија со ниту еден материјален доказ, поради што тие можат да бидат повикани на одговорност. Доколку советникот Благојче Котевски на вчерашната пресконференција рече дека Република Македонија е правна држава и дека никој не е над законот, зошто тогаш Комисијата за заштита на животна средина при општина Битола донесе незаконска одлука. Инаку рудникот кај местноста Билбил Камен престана со работа од 13 април 2017 година по решението за прекин со работа од страна на Инспекторатот за животна средина на општина Битола. Од ДОО Стентон Битола, концесионерот на рудникот, се прашуваат кој ќе ја плати штетата за неработењето на рудникот, дали општина Битола или советниците од Комисијата за животна средина, имајќи во предвид дека нивната незаконска одлука представува главен фактор за неиздавање на Б интегрирана дозвола.